Joint Commission International е независна, непрофитабилна организација со визија да ги подобри безбедноста и квалитетот на здравствената заштита на пациентите. Основана во 1997 година во Соединетите Американски Држави, Joint Commission International денес е најпрестижна организација која на петте континенти има акредитирано болници во повеќе од 100 држави. На глобално ниво, JCI акредитацијата претставува златен стандард за квалитет на здравствената грижа. Од април 2016 Република Македонија е дел од светската мапа преку клиничката болница Аџи Бадем Систина, прва болница акредитирана според JCI стандардите. Аџи Бадем Систина во период од 5 дена помина низ детална ревизија. Тим од стручни ревизори од Соединетите Американски Држави ја оценуваше усогласеноста на болницата со JCI стандардите во различни области, вклучувајќи ги меѓународните норми за безбедност, проценка и нега на пациент, анестезија и хируршка нега, управување со лекови, едукација на пациентот и неговото семејство, превенција и контрола на инфекции, управување и раководење, управување со објекти, квалификација и едукација на персоналот и управување со податоци. Добар ден. Добар ден. Јас сум сестра Александар. Ќе бидам вашата сестра денеска. Вашето име е? Маријана Мирчевска. Година и датум на раѓање? 20.8.1988. Ќе ви поставам малка идентификација. Така, ќе ви поставам неколку прашања во однос на вашата анамнеза. Кажете ми дали сте алергични на нешто? Не. Дали примате некакви лекови? Не. Дали сте пушач? Не. Дали пиете алкохол? Не. Зависност од дрога? Не. До сега дали сте примале крв или крвни деривати? Не. Во ред, благодарам многу. Вашиот доктор ќе дојде наскоро, одмарете да беше. Благодарам, пријатно. Подготовките и процесот на акредитација траеја 2 години, а беа вклучени сите вработени во болницата, кои со својот ентузијазам и тимска работа придонесоа во развојот на болницата и имплементацијата на стандардите. Целокупниот процес на акредитација беше предводен од Одделот за медицинска стандардизација и квалитет, а во него учествуваа 13 стручни тимови. Со беспрекорна организација и максимална посветеност, Аџи Бадем Систина успеа да ги имплементира JCI стандардите. Хирургот, анестезиологот и сестрата вербално ги потврдуваат личните податоци. Миријана Мирчевска, 20.8.1988. Да. Положба на пациентот. Супинација. Место на инцизија. Десна рака. Оперативна процедура. Одма. Очекувани критички хируршки случувања. Не се очекуваат. Претпоставено времетраење. 1 час. Можни анестезиолошки реакции. Не очекуваме. Тип на анестезија. Аксиларен блок, регионална. Аџи Бадем Систина продолжува со својата мисија за континуиран напредок и цели кон креирање целосно интегриран, квалитетен и безбеден систем за грижа на пациентите. Тој систем исто така ќе создава и едуцира нови кадри, ќе поставува високи критериуми на квалитет во работата и ќе овозможи врвна здравствена услуга според светски стандарди, достапна за сите пациенти. Добивањето на JCI акредитацијата придонесува за унапредување на здравствениот систем кај нас и докажува дека и во Република Македонија може да се работи според светски, интернационални стандарди. Целта е поквалитетна здравствена услуга и поголема безбедност на пациентите, бидејќи за животот се работи. Клиничка болница Аџи Бадем Систина. Прва болница акредитирана според JCI стандардите.